Јавната администрација е пред реформа, за што е започната дебата за нејзино департизирање, професионализирање и поголема ефикасност. Ова е прва дебата во која што беа вклучени неколку министерства, како еден од главните приоритети за реформи во јавната администрација на Владата на Република Северна Македонија, меѓутоа и како фокус на новата влада. Се надеваме дека овој процес допрва кој што почнува ќе има успешна завршница и кој ќе продуцира законски решенија кои што ќе бидат системски, квалитетни и кои што ќе бидат применливи. Кои се следните чекори во имплементацијата? Следната дебата сакаме да ја оствариме со локалните самоуправи и на крај финално да заврши во матичната собраниска комисија која што е задолжена за овие закони. Во меѓувреме, секако дека ќе имаме низа на средби со синдикатите, со вработените во јавниот сектор, со институциите кои што ги засегаат овие закони и планираме некаде кон крајот на септември, можеби почетокот на октомври да ги вратиме во собраниска процедура. Дали иницијаторите очекуваат отпор од вработените во реформските намери? Ние сме влада која што практично постои околу месец дена и сведоци сме дека брзо реагираме, повлекуваме актуелни закони за кои што имаше реакција буквално од сите страни, ги вклучуваме во процесот, правиме инклузивен процес на формирање практично на новите закони. Сакаме да градиме партнерски однос. Јас се надевам дека начинот и пристапот кој што го има оваа влада нема да предизвика таква ситуација како што вие наведовте. Но, сепак, дискусијата продолжува понатаму. Се надевам дека ќе имаме добри решенија. Резултатите од сите мислења и дебати треба да бидат сумирани до крајот на септември или октомври, кога во форма на законско решение тие ќе бидат предложени на Собранието за усвојување.